Јас сум доктор Ѓорески Александар, еден од неколкуте интервентни радиолози од одделот за дијагностичка и интервентна радиологија во клиничката болница Аџибадем Систина. Интервентната радиологија е релативно нова гранка во медицината, која што се дели на васкуларна, неваскуларна интервентна радиологија и во најново време интервентна онкологија. Моја потесна субспецијалност е интервентната онкологија, гранка од медицината каде што со употреба на различни дијагностички модалитети како што се флуороскопија, ултразвук, компјутеризирана томографија или ангиографија, можеме да пристапиме до најмалите делови од човечкото тело без операција. Можеме да направиме биопсии, што значи влегуваме со помош на тенка игла во туморот и земаме при тоа материјал кој што служи за дијагностика на туморите. Потоа можеме терапевтски да делуваме на туморите со методи кои што се нарекуваат аблација, емболизација, хемоемболизација или радиоемболизација. Аблацијата е метода со која што со помош на imaging guidance, односно под ултразвучна или флуороскопска или компјутерска контрола, влегуваме со тенка игла или електрода во туморот преку кожа, без операција, и го уништуваме туморот по пат на термална енергија. Термалните аблации може да бидат радиофреквентна, микробранова аблација, кои што како модалитети ги имаме во нашата клиничка болница и секојдневно ги употребуваме во третман на туморите, или нешто со што по пат на ладење го уништуваме туморот, така наречена криоаблација. Сите овие модалитети ни се достапни во нашата клиничка болница Аџибадем Систина на одделот за интервентна радиологија. Аблациите и хемоемболизациите и радиоемболизацијата се нешто што е голем напредок и револуционерно откритие во медицината воопшто, бидејќи можеме да ги таргетираме туморите без при тоа да пациентите одат на операција. Хемоемболизацијата представува апликација на хемотерапевтски агенс преку тенок катетер кој што го пласираме преку кожата на пациентот без операција директно во туморот и имаме можност да вбризгаме агенс. Ова има за цел да го уништи, да го скврчи туморскиот супстрат кај пациентот. Другата метода може да биде радиоемболизација, доколку при самата интервенција вбризгуваме честички кои се збогатени со радиоизотоп, најчесто итриум-90 или холмиум-166. Предноста на нашата техника, односно нашите минимално инвазивни техники, е во тоа што ние можеме да ги изведуваме овие интервентни процедури и додека е пациентот на хемотерапија, но една од главните предности е тоа што ние му дозволуваме на пациентот, односно на колегата онколог, да го стопира онколошкиот третман, да го одмори пациентот од хемотерапија и да му обезбедиме така наречен chemotherapy holiday. Сите наши интервентни процедури, вклучително васкуларните, невроваскуларните и интервентните онколошки интервенции, захтеваат најмногу 1 до 3 вечери болничко лекување. Ваквите типови на интервентни процедури е неопходно да се изведуваат во сериозна клиничка болница, каде што има спој, односно сплет на разни типови на специјалности од типот на хирурзи, радиолози, васкуларни хирурзи, онколози, радиотерапевти и патолози. Сето ова го имаме во клиничката болница Аџибадем Систина на едно место, се со цел на пациентите да им го обезбедиме најмодерниот и најефикасен третман.